Улицата Никола Тесла во близина на зградата на поштата во Тетово, чија реконструкција започна во септември, денеска свечено беше пуштена во функција. Улицата е во вкупна должина од 165 метри, а широка 6 метри. Истата е изградена по највисоки стандарди, а со тоа целосно опремена со нов асфалт. Тротоари од двете страни на улицата, вертикална и хоризонтална сигнализација, јавно осветлување, атмосферска канализација и нова водоводна мрежа, истакна градоначалникот на општина Тетово Билјал Касами. Денеска имаме задоволство да го отвориме овој пат, овој инфраструктурен проект кој е комплетен инфраструктурен проект со подземна инфраструктура, атмосферска канализација, вода и надземна инфраструктура како што е патот и јавното осветлување. Продолжуваме и понатаму да реализираме проекти со сите стандарди, проекти кои ќе бидат во интерес на граѓаните. Ова е една од важните, главните артерии на градот, во центарот на градот, која досега беше во незавидна состојба, а сега е, како што гледаме, реализирана по сите стандарди и понатаму ќе продолжиме да реализираме проекти кои ќе бидат во интерес на граѓаните и нема да има потреба најмалку 10-15 години да се интервенира. Инаку од општина Тетово информираат и дека денеска беше срушена куќата на булеварот Благоја Тоска, која децении наназад претставуваше главна и единствена пречка за пробивање и пуштање во функција на улицата.